зашто инсистирате за притвор за Трајковски, тој нешто спомна дека имало некаква лична нетрпеливост меѓу вас и, и негово, односно неговото појавување. Како со можеле да ги објасните аргументите на СЈУ зашто во оваа фаза постапката треба Трајковски да остане, треба да оди во притвор? Не, не разбрав дека има лична нетрпеливост меѓу мене и него, тоа. Така извлече тој некаков заклучок по однос на мојата аргументација за предлогот на притвор. Значи, аргументацијата на специјалното јавно обвинителство за предлог за притвор е затоа што тој воопшто во текот на претходната постапка не го почитуваше специјалното јавно обвинителство и на три покани не се јави. Со тоа сметаме дека неговото обезбедување во присуство само со овие мерки со кои што се изречени нема да биде доволно за да ја заштитиме постапката, за негово присуство во постапката и непречено водење на истата. Во однос на вчерашните одлуки на апелациониот суд во кој што му определено практично притвор, дел од адвокатите на сега фактички веќе обвинетите најавија до Врховниот суд дека ќе поднесат жалба. Што очекувате да бидат преиначени од Врховниот суд? Имајќи ја предвид досегашната пракса. Не, очекувам да бидат потврдени. Само толку да? Очекувам да бидам потврдени. Аргументите се на страната на решенијата. А во однос на одлагањето кое што определена мерка притвор. Во однос на одлагањето на извршувањето на решението кое што го напиша судот. Одлагањето на извршувањето на решението судот го врзува за онаа одлука, една несрекна одлука на Врховниот суд со која што го укина првостепеното и второстепеното решение во предметот познат во јавноста како труст. Значи одлагање на решение со кое што е определена мерка притвор во светот не постои. Значи ова е единствено место во кое што луѓето чекаат од дома да се потврди решението за да одат во притвор. Тоа е невозможно. Трајковски. Значи таа правна ситуација со која што е определено дека кога ќе биде изречена мерка притвор, истата е ефективна, таа правна ситуација е решена во Законот за кривична постапка. Штом ќе се изрече мерка притвор, таа се извршува. Толкувањето дека после кога ќе изрече мерка притвор повисокиот суд или кривичниот совет како повисок орган во основниот суд е дека тогаш не е предвидена посебна норма се неприфатливи. Таа ситуација Законот за кривична постапка не може да ги предвиди сите можни ситуации кога ќе биде и затоа како такво суштината на таа правна ситуација дека кога ќе биде изречена мерка притвор таа веднаш е ефективна. Повторно ова е производ на несрекната одлука на Врховниот суд. Само што нешто споменуваше Трајковски, останатите опфатени во приметот ТНТ, некои 30 присуди, досега решенија на судови, на други органи државни, ги имате ли тие предвид и мислите ли дека се законити сите тие решенија кои што се во полза на општината и на обвинетите? Ги имаме предвид, значи овие аргументи ќе ги соочиме на седниците по повод приговорот ако го држат или евентуално на главната расправа, ќе ги соочиме нашите аргументи зошто сметаме дека овие пресуди во овој случај не стојат на страната на обвинетиот и тогаш ќе видиме каква одлука ќе донесе судот во однос на тоа. Ве обвинуваат дека не сте дозволиле целосен увид во списите од предметот и поради тоа не се јавувале на останатите покани. Значи овде на расправата пред апелациониот суд одбраната ги измеша неколку фази во постапката, измеша фази за збореше за ефективна одбрана по новиот концепт на кривична постапка. Ефективна одбрана се остварува во контрадикторна постапка кога ќе се судрат странките пред суд. Значи ефективната одбрана која што ја бара судот во Страсбур на кој се повикуваат е токму таму. Во фазата на претходна постапка, односно фазата на истрага, јавниот обвинител ги прибира доказите, исто како што има право и одбраната да си прибира свој доказ. Тука немаме спротиставување на нашите и нивните докази за да биде нарушено правото на ефективна одбрана. По однос на увидот во доказите, и правото на ефективна одбрана започнува од моментот на завршување на истрагата во која што јавниот обвинител го известува дека е завршена истрагата и има право на препис од сите списи кои што ги собрал јавниот обвинител. Сето тоа претходно е само замајување на страна. Благодарам.